Во рамките на оваа донација, за која што се потрошени 3 милиони денари, овозможена е поставена е гумирана подлога, заменета е оградата со цел дечињата да може безгрижно да спортуваат и обезбедени се спортски реквизити, кои што ќе им овозможат на дечињата од ова училиште да спортуваат, односно да играат кошарка, фудбал, ракомет и слично. Направиме и денеска отвориме едно прекрасно спортско игралиште каде што нашите најмлади преку спорт ќе може да се развиваат и другаруваат. Како општина не застануваме тука, ќе ги повикаме и останатите општествено одговорни компании се со цел да помагаат во делот на развојот